Од Шумско стопанство Беласица денеска ги отфрлаат гласините дека нема доволно огревно дрво за престојната грејна сезона. Раководителот Митров дециден: до 15 октомври сите граѓани кои склучиле договор и платиле ќе им бидат испорачени сите дрва. Оние кои не ги подмириле парите за огревно дрво ќе чекаат по 15 следниот месец за испорака. Остануваат за испорака уште 1700 метри кубни. Така да граѓаните нема потреба да страхуват од задоцнување на договорите, значи ние нема да ги пробиеме роковите на склучените договори. Имаме и граѓани кои што не ги платиле, сѐ уште. Граѓаните кои не ги имаат платено договорите, тие се околу 800 метра кубни, или тоа е 1100 просторни метра, нема да ги добијат дрвата во дадениот законски рок. Накнадно ќе треба да потпишат изјава дека ќе ги добијат покасно од законскиот рок. Значи, после тоа, после секоја уплата, ќе се направи како анекс на договорот. Од 15 август до сега се испорачани вкупно 3500 кубни метри огревно дрво, а од подружницата во Струмица велат дека со интензитетот кој деновиве испорачуваат, односно по стотина кубика дневно, за 17 дена сите граѓани ќе ги добијат дрвата на самиот почеток на грејната сезона. Ако се земе во предвид дека секојдневно се испорачуваат по 100 метра кубни, значи за 17 работни дена ние треба сите обврски спрема граѓаните да ги подмириме. Значи, кога наша обврска, законска обврска за испораката на огревното дрво е до 15 октомври и ние мислиме оти тој рок ќе го спазиме. Гласините кои ги вознемирија струмичани беа дека Шумско стопанство во Струмица нема доволно огревно дрво за испорака, па почнале да ги враќаат и парите. Митров изјави дека немаат никакво законско право да враќаат пари, а задоцнувањето со испораката биле технички причини, но уверува дека никому нема да му недостасува огрев до 15 октомври.